Штипскиот Црвен крст ланската година има реализирано над 2500 крводарувања, од кои најголем дел во службата за трансфузиона медицина. Дополнително, бројот на собрани крвни единици е зголемен и со крводарувањата во општина Карбинци. Во делот на крводарителството, во 2018 година имаме регистрирано 2181 крводарување само во службата за трансфузиона медицина во Штип. Покрај тоа, во текот на годината, нели, беа организирани 19 теренски крводарителски акции на територијата на општина Штип и на општина Карбинци, кои пак резултираа со собрани дополнителни 591 крвна единица. За оваа година Општинската организација на Црвениот крст во Штип планира од теренски акции до 80% зголемување на крводарувањата според оперативниот годишен план за работа. Приоритет ќе им бидат младите крводарители, од кои се очекува да станат дел од ова хумано семејство. Ние овде имаме работа во делот на кревање на свеста за значењето на секоја дарувана капка крв и нормално треба да ги мотивираме младите и треба да им објасниме што всушност значи тоа крводарување, дека е многу повеќе од два слободни дена од училиште или од работа и дека навистина понекогаш со дарувана крв може да се спаси човечки живот. Во тековната година планирани се поамбициозни планови за работа на сите речиси полиња под закрила на оваа организација. Оттука велат дека програмата Црвен крст во акција, промоција на хумани вредности ќе се реализира и во Штип, како дел од националната програма на Републичкиот Црвен крст, во кој се вклучени образовните институции. Во Штип учество во проектот ќе земат 30 ученици од основните и средните училишта.